Почитувани добро вечер. Софија не одобри рамката за преговори со Македонија. Бугарија ги оствари заканите за добрососедското вето за Македонија. Неизвестно е дали воопшто може да се зборува дека во следните неколку недели би можело да се случи некаков пресврт и да се одржи првата меѓувладина конференција, судејќи според она што го кажа министерот за Европа Германски Рот на пресконференцијата по седницата за Советот за општи работи е дека тешко е дека во овој момент такво нешто би можело да се случи. Околу ова најнова ситуација околу бугарското вето, како понатаму ќе продолжиме во преговорите со Бугарија и како ние ќе се придвижуваме кон европските интеграции, во само вистина ќе зборуваме со амбасадорот Христо Никовски. Добро вечер. Со председателот на Северноатлантскиот совет господинот Исмет Рамадани. Добре дојдовте во само вистина. Господин Никовски, би започнала со вас. Ги слушнавме изјавите од Софија во последниве неколку месеци. Постоеше до последен момент надеж дека сепак нема да се случи вето, но тоа се случи. Според вас, што мислите, што беше пресудното за Софија сепак на крајот да ја оствари заканата за вето? Видовме дека до последен момент се преговараше дури до минатата недела после оние средби онлайн што беа и по берлинскиот процес. Неспорно е дека Софија беше под тежок притисок пред се на Германија, која беше и заинтересирана да ја организирана и таа конференција, бидејќи ова е пред се пораст на Германија. Меѓутоа, треба да се знае дека Софија не си остави никаков маневарски простор за повлекување и ја мобилизира целата државна институционална власт за една ваква политика. Сите тие надежи кои ги спомнувате до последен момент, кои ќе траат веројатно до декември, зашто се уште некои наши луѓе се надеваат дека Бугарија ќе се предомисли, ќе прифати едно, друго, трето, све се тоа лажни, мислам, мисли, замисли, надежи и така натака и така натака. Видите, за да се разбере овој проблем и политиката на Бугарија, тој не може да се гледа изолирано. Значи, еве сега Бугарија, застана, нели така, вето, услови, надвор од думот услови поставува и така натака. Случајот со Македонија започна по распадот на Југославија. Не заборавајте, Македонија не беше долго признавана. Македонија беше примена во Обединетите нации со кршење на Уставот на Обединетите нации, повелбата, со која ни поставија додатни услови за членство, со која ни го суспендира апсолутно нелегално името на државата. После тоа следеше, нели така, привремената... Малко е чудно, нели Бугарија прва не призна... Чекайте, мислам, да, ако не призна, така. Дори ми тоа, следеше привремената спогодба која дополнително го дерогира, ја дерогира позицијата на Македонија на меѓународната сцена. Следеше, нели така, војната во 2001-та, Охридскиот договор, следеше Букурешт 2008-та година, следеа двата договори сега. Значи, секој нов чекор се праеше, со секој нов чекор позицијата на Македонија се стеснуваше, се намалуваше и се губеше, разбирате. Сакате да кажете дека имавме неажурна дипломатија, неподготвена? Не е опрашен дипломатијата наша. Политичарите прават сериозни грешки. Кај нас нема дипломатија, кај нас политиката е, води се знае владата и така натака. Меѓутоа, знаете, јас уште 2013 година објавив книга, чиј наслов е македонското прашање повторно на маса. И тоа е суштината на целиот овој спор. За Бугарија, и за двата некој... договори, мислите, предпоставам. И за Грција, за двата договори. Слушайте, основата на договорот со Бугарија е декларацијата од 99-та година, која подпишаа Костов и Георгиевски, разбирате, и кој е условот, де факто, со кој Бугарија влезе во НАТО и ЕУ. Да Македонија тогаш не подпишеше таа декларација, Бугарија немаше да влезе. Као што сега тие не блокираат, можеме ние да ги блокираме. Меѓутоа, таа декларација ја подготви Талбот, американскиот заменик државен секретар. Договорот од 2017 година, американска подготовка, разбирате. Договорот со Грција не е направен во Атина. Така да, сето тоа е еден комплексен сценарија кој се реализира и ова е само дел од тоа со кој де факто
македонизмот се брише и Бугарија одамна изјавила, не, ништо ново, Захаријева е во право која вели, па не се изненадувајте, ова политика трае да нече од 200 години. И она рече, што ги промовираше и Тодор Живков на времето, тоа дури е, со представници не, на Тито. Не, вас... Видите, македонското прашање постои, дајмо се 150, јас би рекол, речи 200 години. Ако имало македонско прашање, може да нема македонци, разбирате. Јасно. И сега, мислам, во таа ситуација, која бугарската држава, прво преку БАН, значи дава научна основа на сето тоа, преку владата, преку собранието, да, декларацијата, разбирате, да, донесе одлука, финализира, дефинира државна политика за која за Македонија. И испрати објаснувачки меморандум до членките на Унијата. Со која нема простор за Македонија, со која бара надвор од умот работи да прифатиме. Ние, разбирате, тоа покажува. Дека тоа е една политика која е поддржана. Имаме ли ние реакција на Вашингтон, да осуди Бугарија? Нема. Имаме ли ние реакција на било која држава, вклучувајќи од Брисел, да осуди бугарските барања кои велат дека не постоиме, дека сме измислени, дека сме нели генетски инженери и така натака и така натака. Нема никој изјава. Добро, позицијата беше дека треба билатералните прашања да се затворат билатерално, ама, видите, иако велат условите за ЕУ се јасни, меѓутоа сепак. Чекајте, чекајте. Тоа е, знаете, сите се во шокирани. Ова е пред се бугарски пораз. Ова што го направи Софија сега е бугарски пораз, а уште поголем европски пораз. Ако Европа дозволува такви прашања стават на маса дека бугарите не биле фашисти во Втората светска војна, па извините, тој Брисел некаде е во вселената. За тоа како ќе продолжиме понатаму, на овој пат ќе ве прашам подоцна, господине Рамадани, целата оваа драма наспроти сите оние негирања на македонскиот идентитет, на крајот беше зачинета дури и со коментерната, со Сталин, со Тито, последните изјави на Захаријева. Можете ли да ја разберете актуелната позиција на Софија? Ние мора да се вратиме во тоа што со децении имаме еден идеолошки прецепитат во Бугарија кој во континуитет го спори, односно го негира и македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Без разлика што имаше секогаш кругови, како што има и денес, кај така, поединци, да, и интелектуалци, голем број испратија дури писмо до владата, така, кои не беа така настроени, но ме чуди фактот, мислам и анакронизмот на сето ова, што се актуализира во време кога знаат дека сме сојузници и сме членки на НАТО, така што не доаѓа во предвид фактот дека ние сме посилни и овие морат да подлегнат, затоа што, почнувајќи од изјавата на Каракачанов со полкот и така натаму... Да, но немаше реакција, господине, да, Мадани од НАТО. Не, да ви кажам само... Ви очекувавте минатиот пат, така кажавте. Само... Да ви кажам дека штета што министер за одбрана не го знае членот 5 од повелбата на НАТО, дека секој напад кон држава што е членка на НАТО, тоа значи напад кон НАТО, односно на НАТО. Тоа значи основното што се почитува во таа повелба е еден за сите, сите за еден. И ако поаѓаме од овој факт, била тогаш... Била сите, сите за никаде. Да. Добро, сега... ние треба да внимаваме, односно да даваме отчет и за нашето однесување во сите овие ситуации, да најдеме начин, тоа што е комплексно прашање, а е комплексно прашање, мислам, историски докажено дека е комплексно прашање, дали можеме да најдеме начин тоа да се поедностави? Сами тоа не можеме да го поедноставиме, затоа што има асиметрија во однос на пропагандата во Бугарија и кај нас. Тие се веројатно посилни со дипломатија, со медиуми, со нивната позиција, самиот факт дека се внатре во Европската Унија. Но морам да ви кажам дека сепак ќе проработи чувството на тие што сепак се уште се обидуваат да ги сочуваат тие принципи на однесување
со евроатлантски пристап кон проблемот. Но тоа не се случи сега. Тоа не се случи. Меѓутоа, да ви кажам само една дигресија. Јас, кога бев пратеник, секогаш седе позади некаде за да не бидам нервозен на говорница и си мислев да се воздржам да не навредам некого, затоа што многу повеќе би се изнасекирал да навредам некого, него да ме навреди на некој врз лична основа. Мислам како парламентарец. Во овој случај, Бугарија без разлика што еве вето и се одесува така, мислам дека во однос на јавното мнение европско, па од демократскиот свет, апсолутно ништо не добива. Апсолутно ништо не добива. Знам, познати се ставовите ги слушнав на Бибер, и на Кнаус и така натаму, меѓутоа, да, ставовите дека... и од Рот, и од Мас, значи сите се тие ставови кои знам, може би дел од нашата јавност, интелектуалци, публицисти, политичари, ќе кажат дека, ама сепак еве и Германија ништо не направи. Тие се работи кои на еден начин се регулатива на однесување на членките на НАТО. Знам, дури имаше иницијатива, ако видовте, но, дури една германска пратеничка, да, бараше да се променат условите на тој консензус, ама, да не биде, абсурде, за да не се стопира проширување. Во овој случај, мислам дека по-абсурден е ставот на Бугарија кон Македонија, дури во споредба со грчкиот став. Затоа што во грчкиот став сепак се бараше една територијална дистинција на некоја територија која била Македонија, мислам дел Пиринска, Егејска и Вардарска, да. И во меѓутоа ова барање во еден цивилизирано општество, цивилизиран свет, ти да бараш од еден народ, од една нација, значи да го менува идентитетот, односно да ги бара корените на идентитетот во нивниот идентитет, е голем абсурд. Зошто велам? Да. Само со уште. Да. Дури абсурдот е во тоа што знаеш, ги имаш сите информации. И живееш во тоа секојдневје дека таа нација има држава, има универзитет, има лекторати на јазикот македонски во одредени светот, има своја култура и сето тоа, има своја академија, универзитет и така. Добро, наспротив, значи, очекувам. Не се работи за племе во ветрометина, значи без држава, без државни атрибута и така натаму, него се работи за оформен идентитет со државни атрибути. Да, но нели е во криза тогаш оно што се нарекуваат европски вредности? Видите, не само европските вредности, видите, се работи за... Не се во криза европските вредности. Европските, па, добро, еве, земја членка не ја регира идентитети. Во криза се во Бугарија. А за тоа зборувам. Не се во Германија. Не во Бугарија, ама извините, тоа Европската Унија го толерира. Европската Унија го толерира, значи се согласува. Не го толерира. Бугарија станува смешна, разбирате. Франкфуртер Агемалне Цајтунг, еден од највлијателните европски вестници, напиша текст во кој вели според Софија, вика, македонската нација е измислена, а бугарската е дадена од Господ, вика, или паднала од небото. Мислам, тоа веќе кажува се. Меѓутоа, видите, во Бугарија е друга ситуацијата. Бугарија се работи за една долгорочна политика, која, реков, е стара, може би, 200 години, и второто што е уште поважно, се работи за еднината.
ако веќе македонците ги бришат како нација, ако македонизмот не може да влезе во Европската унија, како што никој не го оспори, а Бугарија јавно го кажува тоа, значи во оваа држава више нема ни македонци. И после преспанскиот договор, нечека да дозволите, значи после преспанскиот договор, ние веќе не сме македонци, ние ќе се чувствуваме такви, ама за другите веќе не сме. Северно македонци веќе не нарекуваат во разни места и тоа ќе биде се почесто. Добро, но се значи, дозволите, ако нема македонци оваа држава, значи има еден пренов распоред на силите. Ги имате албанците кои не се спорни, кои имаат најцелосна соработка со Албанија, со Косово и така натака, и македонците што ние ќе се чувствуваме така или ќе бидеме северџани како што викаат некои нешто слично, ги фрлаат. Добро, се чувствувате ли вие како северџан, господин Никовски? Јас, ама видите, вашето чувство не може никој да го земе. Чувството на македонците во Бугарија и во Грција никој не им го зема. Колку ги има сега? Епо, од 200-300? Дозволи. Не, ако вие не, така... Не, само да ја завршам мислата. Ако имало 500... Сепак дебатирам. Дозволете, ако имало 500 или милион македонци во Бугарија и во Грција, од тоа кога им забранија јавно да бидат македонци, сега имам 10.000. Значи, тоа се работи за политика на асимилација, тоа е геноцид во суштината. И тој геноцид ќе биде да се изјаснат на попис. Ќе биде и кај нас. Ние во моментот кога нема да биде македонци во светот, а веќе не сме, разбирате, праше е само на време кога полека тоа чувство ќе се почупува луѓето ќе и биде фрлаат што да е завршено. Амбасадоре, извини само се дозволете. Значи нас целта сценариото кој ви реков на почетокот трае од 91 година до денес со непризнавање и со све слично оди во таа насока да овде нема македонци, значи ќе биде бугарско албанско влијание и овде ќе се направи некоја федерација формална и неформална и во таа насока оди, треба да го сватиме тоа. Иначе само да одговорам на претходното, македонското однесување према ова што го прави Бугарија веќе 2 години отприлике, не само што е неприфатливо, не само што е понижувачко, не само што е капитулантско, него е срамно, разбирате. Тие велат дека, јас ќе ги прочитам после тоа, што велат све за нас, а ние молчиме. Па извините, или си недоветен, или не разбираш се случува и затоа молчиш. Ако не е, ако е било што друго, се реагира. На грчкиот, на бугарскиот пардон меморандум кој го пратија до сите, во кој велам ќе прочитам после тоа детали, ако ти молчи, значи се согласува. Да, Македонија го одмолчи од таква тактика. Не, да, господине Мадани, сакав, да, одговори. Прво на ова личното што го рековте, вие внимавајте зошто сте контрадикторни со самиот себе. Не, не сум никогаш контрадикторен. Вие велите, јас не во овој случај вие велите дека јас сум македонец и веднаш по тоа ние сме северџанци. Ако си македонец, северџанец... Ама мене никој не може да ми го извади тоа од главата и од душата, разбирате. Чувството македонец, ти го банализираш со северџанец. Јас сум македонец за себе и ќе бидам дока сум жив. Меѓутоа, ако за германците, за французите, за американците, јас не сум македонец, значи не постоиш. Јас го дав примерот. Ако македонците во Бугарија и во Грција беа македонци со стотици илјади, да нечам милиони, кој им забранија да бидат македонци, тие се асимилирани, тие геноцидот на нив успеа и голем од нив ќе не постојат. Да, само да одговори господин Трмадани. Ние почесто дебатираме и понекогаш ставовите ни се исти. Мислам, во однос на тоа што го бара Бугарија, ние немаме, не се разликуваме, него. И само да додам таа насока. Прв пат во Македонија постои една целосна согласност околу негацијата во Бугарија и околу критиките во Македонија, што е позитивно. Многу важно е тоа. Прв пат сите во Македонија се зажуваат и тие од власта и сите од опозицијата. Во што се разликуваме? Во пристапот кон проблемот и јазикот што го употребуваме. Говорот што го употребуваме. Културата на говорот што го употребуваме. Кога ние одговараме културно, достоинствено, со јазик дипломатски. Вие знаете најдобро што е јазик дипломатски. Слободен теоретичар, слободен интелектуалец може да употребува понекогаш и оштрина во неговото изјаснување за проблемот. Меѓутоа, кога се работи за дипломат, министер за надворешни, министер за евроинтеграција, за премиер, тие морат да бидат внимателни во јазикот, односно
изразувањето кон ние. Ама тоа важи за бугарите? Не, не, што ни кажуваат они? Епа, они што кажуваат тоа све безобразно. А што? Зошто па нашиот министер и нашиот министер да биде исто така безобразен? Зошто? Кога околу може? Околу тактиката, дали требаше да одмолчиме или не, ке зборуваме подоцна? Не, немаше, не се одмолчи, само одговорите беа малку потактизирани по дипломатски. Добро, јас во тој контекст би сакала сега да ви пуштам едно видео, господин Николски, ке продолжиме. Тотално се одмолчи, само и само ше една тема. Се одмолчи кавга, кавга не се... На бугарството меморандум, отворен меморандум. Се одговара со исти меморандум. Добро, ајде, бидејќи спорите околу тоа како сме требале да одговориме на бугарските реакции, на она што доаѓаше како ставови од Софија. И јас предлагам тука да го слушнеме разговорот на градоначалникот на Скопје Петре Шилегов за бугарската ТВ Европа, каде ја одговара на последните изјави на Захарева и воопшто околу спорот што го имаме со Бугарија, како тој да се реши. Предлагам да го слушнеме. Измештувањето на тезите е всушност барање на алиби за глупоста. Сега ќе ги измести. Секоја глупост во принцип последователно после тоа бара алиби. Да. Ставот на госпоѓа Захариева е ништо друго освен глупост. И сега веројатно обидувајќи се да ја спаси позицијата на Бугарија, и јас лично мислам дека позицијата на Бугарија повеќе нанесува штета на Бугарија колку на Република Северна Македонија, ќе се обидуваме да ги изместуваме тезите. Она што се случи во Скопје на 13 ноември, односно на 14 ноември, се отвори изложба која што беше доведена од Белград од поставката на последниот музеј на Јосиф Броз. И ништо повеќе. Меѓутоа сега, барајќи алиби за собствената глупост, едноставно ќе ги изместуваме тезите и ќе вадиме или ќе ставаме во контекст, ќе правиме обиди да објаснуваме необјаснени позиции на Република Бугарија во однос на почетокот на преговорите на Република Северна Македонија за полноправно членство со Европската унија. Скопје го имаат ослободено партизанските единици на Народно-освободителната Крајина Македонија. Придружувани или во дел од трансформираната бугарско окупацијска војска. Она што се случило во 41 година е окупација на Македонија од страна на царската бугарска војска, која што потоа во 44 заради сплетот на околностите, меѓутоа сега не е моја да зборувам за историја, се трансформирала во не знам во Отечествен фронт беше мислам тоа. Да, да, тоа е. На... Да. Да. Така. Е сега. Значи, тоа се работи кои што де факто се случили, сега ние не треба околу тоа нити да мижиме, нити да бидеме, меѓутоа да се зборува дека окупаторите кои што се трансформирале во Отечествен фронт биле дел од ослободување на Македонија, на Скопје, едноставно е непринципиална позиција. Тие биле тука затекнати како окупацијска војска и ја прателе глобалната политика која што се случувала во Бугарија во тој период. Она што јас го зборувам, она што е битната вистина, е дека веројатно ќе треба да се погледне малку поинаку или секој да ја погледне од поинаков аспект собствената позиција. Романтичното толкување на бугарската политика, на бугарската историја, Бугарија историски во двете светски војни е става на погрешна позиција. Она што не можеме да избегнеме е дека Бугарија била соработувач, колаборатор со фашистичка Германија. Е, така е тука тоа. Тука се оршува најголем дел од приказките. Како да ви објаснам? Това е исторически факт. Мојот град загубил околу 5000 жители за време на примитрирањето. 5000? Од кои што 950 во борби со администраторите, како што вие ги нарекувате. Би сакал да бидеме за нијанса по-коректни едни кон други како народи, за да можеме навистина да се шансата која што се имаме дадено едни со други со случувањето на договорот за добрососедство, да ја искористиме во најповолна смисла. Она што во моментот се случува за жал е враќање на позициите на Бугарија која што се за мене не разбирлив. Беше сериозен ричел договор за добрососедство,
можност да се надминат повеќе децениските недоразбирања, меѓутоа за жал не гледам дека добро се користи. Треба многу, многу внимателно да зборуваме. Јас разбирам дека Бугарија е во предизборие, разбирам дека во тоа предизборие веројатно секакви аргументи се користат во политиката, меѓутоа мора да внимаваме кон чувствата на соседите. Не мислам дека е принципиелна позиција да својот сосед го оценувате заради собствени лични политички потреби. Замислете ние во Македонија во кампања да користиме антибугарски позиции. Дозволиво е. Пак велам, тоа е алиби за глупоста. Позициите кои што ги имаше госпоѓа Захариева едноставно непринципиелни се, како да ви обяснам. И сега ќе се обидуваме собствената глупост да ја правдаме со различни алиби. Како да ви кажам, се што се заслушавме од дека и се што се заслушуваме, дека македонскиот народ е народ создаден со декрет на Коминтерната. Јас не можам да прифатам дека е потребно декрет за да вие лично се чувствувате како бугари. Зошто мислите дека е потребен документ за некој мене да ми каже дека сум македонец? Тоа се позиции кои што забираат на вистина во најинтимните чувства на луѓето и реакциите од дека се зборувате оправдани. Најлошото нешто што може да се направи во моментот е тоа што всушност се случува. Да се враќаме назад во историјата, за да бараме алиби за собственото поведение. Оно што сме ние должни како политичари и овдека во Република Северна Македонија и кај вас во Бугарија е да на нашите граѓани им обезбедиме подобра сегашност и извесна и стабилна иднина. Затоа враќање на некој позиции за работи за кои што меѓу држави не се разговара и не се преговара, а тоа се националниот идентитет, личното чувство на национална припадност, јазикот кој што еден човек го зборува, се сериозно непринципиелни позиции. Враќањето на принципиелноста во политиката, особено на договорот кој што имаме склучено, е клучот за извесот оваа ситуација. Знаете како, некогаш во политиката и не треба да употребувате дипломатија. Замислите дека дипломатски да мене ми кажете дека моите корени се бугарски, дека мојот јазик е бугарски, а јас тоа не го чувствувам така. Ако тоа го спакувате во добар збор, тоа не значи дека е добронамерно кажано. Е, добре де, тогава... Она кое што треба да се направи е да се вратиме на позициите на договорот за добрососедство. Договорот за добрососедство и меѓународното право во односите помеѓу државите не ги доведуваат во прашање националната припадност на граѓаните на една држава и јазикот на кој што тие зборуваат. Ако се вратиме на принципите на политиката, тогаш ќе немаме совршено никаков проблем во меѓусебните односи. Ја не мислам дека е позицијата на Република Бугарија добра и не мислам дека е тоа одржлива позиција и позиција која што може да обстои на подолг период. Ако имавме поинаква позиција и реков и ние ви кажа и ние бевме член на Европската Унија. И кажавме да, вие може да правите преговори само ако признаете дека вашите корени се македонски. Дали е тоа добра позиција? Како се чувствувате вие? Ами, няма да ви отговарям.